Штип вчера беше домакин на државното првенство во джиу-джицу во дисциплините неваза и борби. Вкупно 88 надпреварувачи од Македонија, над 30 борци во неваза и над 50 за борби ги одмерија силите на два терени во спортската сала Јордан Мјалков, што е новитет во досегашните турнири кои 6 години ги организира штипскиот джиу-джицу клуб Осенсеј. Канал Плус беше медиумски покровител на вчера одржаното државно првенство во джиу-джицу, спорт кој е во и за кој децата и младите изразуваат голем интерес. Значи, джиу-джицуто има два дела, еден е спортски дел, друг е делот на вештина. Значи, денес го ротиме спортскиот дел, кој што почнува како карате, втор дел му е джудо и трет дел е доле партер или неваза, а како вештина представува вештина за самоодбрана, односно една од најефективните техники кога станува збор за самоодбрана. Деца од 5 до 10 години, од 11 до 14, кадети, јуниори и сениори се категориите на државното првенство. Најмногу медали освоија надпреварувачите од Дан Кју клубот од Скопје, кои беа и најзастапени на теренот. На второ место по освоени медали е штипскиот джиу-джицу клуб Осенсеј. Десетмина членови на Осенсеј идниот викенд ќе се надпреваруваат во Опен турнирот во Марибор, Словенија, каде ќе се одржат над преварите и во Јадран лигата во джиу-джицу. Сениорите на Осенсеј и Балекс ќе имаат полуфинален надпревар со членовите на Панда клубот од Херцег Нови, Црнагора.